100 вработени во детските градинки во Гостивар денес и утре ќе се тестираат за коронавирус. Тестовите се во рамки на скринингот што го прави Министерството за здравство, за да се утврдат состојбите и можностите за отворање на установите кои згрижуваат деца. Земањето на брисеви се спроведува во просториите на Центарот за јавно здравје, според здравствените препораки и протоколи. Денеска почнавме со тестирањето од 7 часот сабајле, по групи од вработените, на секој половина час, по седум вработени, по список, како што им дадовме во соработка со Институтот за јавно здравје. Ќе се спроведува до кај 11:30 часот денес, исто така и утре, пола се вработените денес, пола утре, 100 вработени се опфатени, што работат во градинка и сите ќе бидат тестирани. Корона тест ќе се направи на целиот персонал, негувателки, воспитувачки, администрацијата, управата, како и вработените во кујните. Директорката Мицоска вели дека во периодот додека градинките не примаа дечиња, било извршено темелно чистење и дезинфекција на сите простории и дека установата е подготвена да отпочне со работа. Направена е дезинфекција, градинките се чисти, сите објекти. Си имаме порачано средства за дезинфекција, мислам, во случај кога ќе почнеме, така да сега само ни останува да чекаме кога ќе кажат надлежните органи да се почне, тогаш да почнеме со работа. Значи, може да констатираме дека гостиварските градинки се подготвени да ги примат деца? Така, да, подготвени се. Резултатите од скринингот на вработените во градинките ќе се знаат во текот на наредните денови.